Кога немате време да поминувате часови во кујната за да подготвите вкусен и брз ручек, подгответе потпечени макарони со мелено месо. Брз и вкусен ручек кој се подготвува со лесно достапни состојки, а во неговиот вкус ќе ужива целото семејство. Меленото месо може да го замените со обарен спанак, сирење или пак шампињони. Ве уверувам дека овој рецепт често ќе биде подготвуван во вашиот дом. Најпрво, во тава на оган загрејте го маслото и путерот и пропржете го кромидот. Додајте ги свежите шампињони, ситно исечкани, и гответе околу 3 до 4 минути. Додајте го меленото месо и ситно исечканиот лук. Пропржете околу 7 минути додека месото не биде комплетно зготвено. Зачинете со мешан сув зеленчук, сол и мелен црн пипер по вкус и суво оригано. Додајте го белото вино и гответе на средна температура додека течноста не испари со повремено промешување. Потоа додадете ја крем супата од печурки, млекото и водата. Добро промешајте додека не добиете густ сос во тавата. Гответе околу 5 минути и додајте ги сварените макарони во смесата. Промешајте ги сите состојки заедно и префрлете ја целата смеса во тавче за печење, претходно премачкано со путер или масло за јадење. На крај, наросете одренданиот кашкавал и печете во загреана рерна на 180 степени околу 20 до 25 минути. Оставете малку да се изладат и сервирајте во чинија. Се надевам дека ќе го испробате овој рецепт и ќе ми оставите коментар под ова видео. Не заборавајте да ставите и subscribe на мојот YouTube канал, а ние се гледаме наскоро со ново YouTube видео. До тогаш, имајте забавно готвење.